Добар ден, почитувани гледачи, го следите најновото издание на емисијата Огледало на здравјето. Денеска ќе говориме на тема дегенеративни заболувања на рбетот, а акцентот ќе го ставиме на вратната спондилоза и шијасот. По тој повод со нас во студиото е професор доктор Јовица Огриновски, неврохирург од клиничката болница Аџи Бадам Систина. Доктора, добро не дојдовте. Добро нашо. Се повеќе луѓе имаат болки во рбетот и се жалат на нив. Зашто оваа појава е толку честа? Не се повеќе луѓе, него нема човек во тек на својот животен век да барем еднаш не се пожали на ишијас или лумбаго, значи на болки во рбетникот. За жал, тоа е неминовност на цивилизацијата и на начинот на со кој што во моментов живееме. Меѓутоа, во последно време се се почести се помлади луѓе се жалат на нив, нели? Да, за жал така е, додека порано пред само 20 или 30 години овие заболувања беа, бидејќи се во основа дегенеративни заболувања, тоа значи заболувања кои што настануваат со тек на време, со тек на живеењето, додека овие заболувања пред 30 години се беа резервирани за возрастната граница пета деценија, 50-та година од животот, сега се спушта према 30, 20, па испод 20 години. Да. Тоа е секако резултат на начинот на кој што, на кој што живееме. Ново модерно живење, нели? Да, на жалост. Во настанувањето на овие заболувања имаме два фактора. Едниот фактор, или едната група фактори, се неизбежни, тие кои што на кои што ние не можеме да делуваме. По самата природа на нештата, индивидуата, човекот не може да делува. И една огромна група на фактори кои што зависат исклучиво од мене, значи на кои што јас можам да влијам. Да. Онаа група фактори на кои што ние не можеме да влијаеме е возраст. Сакал јас или не сакал, часовникот работи и си тече. Да. Тоа е неизбежно, не можам да делувам на тоа. Меѓутоа, можам да делувам на успорување на биолошкиот часовник, бидејќи реалната возраст не секогаш кореспондира со биолошката возраст. Точно. Јас велам, има многу млади старци и многу стари младичи. Да. Нели, на едниот фактор зависи од начинот на живење, зависи од начинот на живењето и така. Не можам да влијам на фамилните особини кои што јас сум ги добил преку гените од татко ми и од мајка ми. Да, значи на генетиката. Так, не можам да влијам на вродените аномалии со кои што сум се родил или вакви или такви. Меѓутоа, огромниот број на фактори кои што се клучни во настанувањето на дегенеративните заболувања, можам, јас лично, можете вие, може секој од вашите гледачи да влијае. Да. Ние денеска ќе се задржиме на почетокот на вратната спондилоза. Како настанува ова заболување, дали ќе може да ни објасните доктор Огриновски? Она што ќе го кажам за вратната спондилоза важи исто и за лумбалната, за слабинската спондилоза, односно за слабинскиот регион. Да. Рбетниот столб е целина. Нели, само што ние го делиме на функционални делови, на вратен, граден и слабински дел од рбетот. Истите фактори делуваат и на едното и на другото. Се поголем е бројот на луѓе кои што страдаат од вратна спондилоза. Нема човек кој што не се пожалил. Почнувајќи, и ево, ќе ја насликам, например, како иде еволуцијата на едно такво заболување. Од банални утрински болки во вратот, кои што секој од нас ги искусил, спијал вака или така, перницата била негова или во хотел и така. Да, неправилно спијање, значи. Да. Тие утрински болки во вратот и вкочането во вратот со текот на време се зачестуваат, добивате веќе болка која што ви го ограничува движењето на вратот. И гледате, човек иде по улица како желка го држи вратот овака вкочанет или не може ни да го сврти. Да. Тоа се првите симптоми, првите знаци дека неправилно го употребувате вратот. Тоа е сигналното звоно, тоа е алармот.
Толку чување, значи. Така, и ако тука делувате, и ако ги отклоните факторите кои што довеле до ова, вие сте на најдобар пат да си го решите проблемот со вратот на долги стази. Како да делуваме тука? Како да делуваме? Треба да се пронајде факторот кој што го допринел до тоа. Дали е тоа неправилно избраниот јастук за спиење, перница за спиење, дали е неправилната положба во текот на спиењето, а најчесто е неправилното држање на вратот во тек на нашите секојдневни и професионални активности. При што акцентот е на професионалните активности. Предпоставувам мислите на седење пред компјутер. Да. На седење воопшто. Седењето е она е најнеприродната и најлошата позиција на човечкото тело. Човечкото тело не е дизајнирано да седи. Да. Поготово не да седи во фотеља клапнат, него да седи под 90 степени, држејќи го рбетот. Да. Денешното живење не може да го замислите без работа пред компјутер. Било како новинар, било како доктор, било како инженер. И се, ако на тоа му додадете уште висење пред Фейсбук, не половина саат, него цела вечер си висати се, или на чат, или на Скайп, да, или нова. Или гледање серии. Или гледање серии, истото е седење и зурење во екран. При тоа, најчесто серијата ја гледате испружени на отоман, или да, со свиткан врат, и после тоа вратот ве боли. Тоа е тоа. Што треба да направиме во такви случаи, кога ќе ги забележиме овие првични болки во вратот? Бидејќи рековме, неизбежно е работата со компјутери. Неизбежна, како год сакате, нели? Тоа ви е дел од вашата професија. Наместите го да тоа биде физиолошки. Наместите го дисплеот, мониторот, да биде во висина на очите. Не да биде свртен ни лево, ни десно, за да вратот го држите во неприродна позиција. Вратот треба да биде во оваа позиција. Кибордот треба да биде во висина на рацете. Да. И понашајте се како ученик во школа. На половина час работа, 5 минути станите, размрдајте го вратот, седните и продолжите со активност. Значи мора да се движиме. Да. Второ, вториот фактор кој што е исто така значен и е многу битен е отсутството на физичката активност на модерниот човек. Да. Најголемата физичка активност ни е да станеме од кревет и да легнеме на вечер во кревет и да подигнеме нош и вилјушка. Со што друго? Што е многу малко, нели? Така. Рбетниот столб, сватите го како столб во куќа. Оние столбови што ги имаме секаде по нашите домови. Рбетот е арматурата. Значи, рбетот е оно што ја дава чврстината и еластичноста на столбот. А околу него, околу столбот, се наоѓа бетон. Бетонот во човечкото тело е мускулатурата. Да. Таа го држи чврсто столбот. Значи, треба ако, да ја зајакнете. Ако не ја зајакнете марката на бетон, јачината на бетон, арматурата не ви вреди. Ако не ја зајакнете мускулатурата околу рбетот, рбетот не ви вреди. Значи, со вежби, со зајакнување на мускулатурата, вие му давате чврстина и еластичност на вашето тело. И намалувате можностите да дојде до овие дегенеративни заболувања. Да. Многу често, оние луѓе кои што имаат вратна спондилоза се жалат и на главоболка. Како се поврзани овие две работи? Дали ќе може да ни објасни? Да. Бидејќи постои неправилно оптеретување на рбетот, на арматурата, да употребам таа терминологија, бетонот се труди, односно мускулатурата се труди да ја задржи главата во позиција каде што ќе и биде пријатно, ќе му биде пријатно на рбетот. Да. Тоа значи неприродно, континуирано затегање на мускулатурата. Вратната мускулатура со еден дел се припаја на черепот. Тоа затегнување рефлексно се пренесува на главата и предизвикува болка. Таа болка е најчесто во тилот. Тоа е тој дел. Да, позади доаѓа. Позади. Нели, тоа е еден од симптомите дека постои вратна спондилоза.
Второто објаснување за тоа е, бидејќи вратот се држи укочен и рбетниот столб е неприродно наместен, неприродно вкочанет, ни зрбетните, ни спршлените поминуваат две артерии кои што го исхрануваат малиот мозок, задниот дел од мозок. Да. Спазамот на тие, стеснувањето на тие артерии кои што се случува рефлексно, доведува до главоболка. Таа главоболка може често пати да биде придружена и со мачнина, и со повраќање, и со зујење во ушите, и со нестабилно одење, вртоглавици и така. Да, што се исто така може да влијае врз квалитетот на животот, нели? Да, и текако го нарушува квалитетот на животот. Да. На кој начин се третира спондилозата на вратот во клиничката болница Аџе Бадем Систина? Спецификата што ја имаме кај нас е во тоа што прво имаме екипа од различити специјалности, то можам слободно да кажам дека се тука најискусните лекари кои што во моментот работат во државава. Тоа е првата специфика. И втората специфика е што ние работиме тимски, не индивидуално. Да. Од приемот на пациентот, ако пациентот јас го прегледам, до конечната диагноза и одлука, што понатаму за третманот, не треба повеќе од еден час. Бидејќи јас ги имам сите можности на диагностика на едно место, не го испраќам пациентот кај другиот колега кој што треба да заврши со снимањето, па да го добијам неговиот пишан резултат, него јас лично со пациентот одам и сум присутен во текот на снимањето. Да. И онда уште во текот на самото снимање кажувам, ова ми треба, во оваа позиција да го направиме снимањето, ова да додадеме. Кога ќе искочи од снимањето, јас ја имам комплетната слика за морфолошките промени на рбетот. Тука ми е неврологот со кој што можам да се консултирам, или тие пациенти често пати одат кај неврологот. Да. Заради зујење, вртоглавици и така, или, не дај Боже, слабости на рацете и на нозете. Неврологот ја диагностицира состојбата и ме повикува мене. И тука се затвара кругот. Нели? После тоа, да речеме после операцијата, или не мора да е направена операција, не сите се оперираат, некои се третираат конзервативно. Да. Јас го имам физијатерот кој што ми е тук. Давам напатствија на што треба да се обрати внимание, понатаму физијатерот, оне што работи со физикални методи на лекување, го презема во своји раце, он е сега leading person, он е сега водечкиот лекар. Кога ќе се заврши третманот, пак пациентот доаѓа кај мене да го просудам ефектот од третманот. Да. Видите, целиот тој круг, мултидисциплинарен пристап на едно место. Да, што е многу важно за пациентот, нели? Многу битно. Многу битно е. И опремата, веројатно? Опремата е најмодерната која што во моментот постои е во употреба, на тоа не може да се пожалиме. Навистина ги имаме сите услови за одлична работа. Да. Ама не сакаме да имаме многу работа со ова, зато сум јас тука да кажам како луѓето можат да се превенираат, да не дојдат до оваа фаза, да што треба да има неврохирушка интервенција. Да. Да се задржиме сега малце на лумбо и шиалгијата, односно и шиасот. Кои симптоми ги има ова заболување? Слично како и вратот, меѓутоа на долниот дел од телото. Да. Нашиот народ вика имам лумбалгија, значи, или лумбаго, најчесто лумбаго е зборот. Да. Тоа во превод не значи ништо друго, сем болки во половината. Хрватите викаат крсто боља, го боли крсто. Да, болки во крсто. Болки во крсто. Така почнува. Како што ова почнува горе со болки во вратот, ова се болки во лумбалниот, слабинскиот предел на арбетот. Повторно е истиот механизам, мускулатурата боли. Таја која што е затегната неприродно, таја во почетокот боли. Понатаму како напредува дегенеративното заболување, најчесто дискус хернијата или ишијасот,
тој дискуски излезе од своето место, од своето лежиште и ќе се ориентира на едната или на другата страна, лево или десно, ќе притисне на некој од нервните коренови кои што поминуваат во близина на дискусот и онда почува втората фаза, тоа е ишијасот или ишијалгија. Тоа не значи ништо друго него болка во проекција на нервот кој што е притиснат од дискусот. Во таа фаза почува да се јавува болка на едната или на другата нога, точно во одредени сегменти. Тоа е болката. Да. Меѓутоа, бидејќи нервот не е само осетен нерв кој што носи сензации и чувство за допир и болка, нервот носи и информации, односно и импулси за движење, за работа на мускулите. После таа болка почнуваат атрофии на мускулите, почнува слабост на мускулите, слабост на стопалото, на прстите, на стопалото и така. Што треба пациентите да прават во ваков случај? Истото, најбитното е да се препознае. Чим почне лумбагото, треба да побара стручна помош. Да му се каже, докторот е тој кој што треба да му детектира кои се факторите кои што допринеле до тоа. Дали неправилно седење, дали неправилно движење, дали прекумерна тежина. Нали, тоа е еден од многу важните фактори, да, кои што не ги спомнавме, сега ги спомнувам. Значи, во таа фаза докторот треба да му даде напатствија како да превенира, како да ја заустави болест и да се лекува со вежби, со физикална терапија. Воколку ова продолжува, нема друг избор него да дојде кај неврохирург. Кога се одлучувате за неврохирурска интервенција кај шијасот? Сега тука е најбитното прашање, сега го начнавте. Јас лично водам многу голема сметка за тоа што оперирам. Да. Не оперирам све. Бидејќи има дископатии или ишијалгии кои што не треба да се третираат, би било голема грешка да се оперираат ако не е за операција. На тој начин стварате пациент кој што цел живот ќе има потешкоти. Да. Значи треба стрикно добра процедура. Најбитниот дел во она што јас лично го внесувам во тоа е индикација, селекција на пациентите кои што се за операција. Да. Тоа е најбитниот дел. Има различити типови, неколку методи на оперирање на ова, све зависи индивидуално од тоа дали е еден дискус, дали се два дискуса, дали е на една страна, дали е средишно поставен дискус, тоа е веќе стручно, не би разлагале за тоа. После добро извршената операција, после добро направената селекција на пациентите за операција, следува период на рехабилитација. Значи, пациентот е веднаш после операцијата способен да се движи. Веќе следниот ден, јас обично истото попладне ги кревам од постела да се размрдаат, следниот ден веќе почнуваме со физикална терапија, значи рана физикална терапија. Да. Пациентот се учи како да се движи, како да седи, како да се наведнува, како да крева терет. После тоа почнува 2 до 3 недели физикална терапија и отприлике за еден месец после оперативната интервенција он е способен да се врати на секојдневните активности и воколку не е тоа некоја тешка физичка работа да се врати на своите професионални активности. Да, своите обрски. Да. Доктор Угриновски, ние сме при крај со времето. Дали би сакале на крај на вашето гостување во нашата емисија да упатите еден совет до гледачите кои што не следат во моментов? Пораката е ова, сублимација на ова што го кажав до сега. Не можете да го спречите стареењето на вашиот трбет, на вашиот трбетен столб, меѓутоа можете да се движите повеќе, можете да вежбате повеќе, можете да седите помалку и можете да јадете помалку. Да. Ви благодарам многу за тоа што одвоивте време, бевте дел од нашата емисија. Се надевам ке се видиме во некоја следна прилика. Со задоволство. Ние, драги гледачи, продолжуваме понатаму. Останете со нас. Следува нашата стандардна рубрика «Интересни научни истражувања посветени на здравјето на луѓето». Погледнете.
Држењето за рака со партнерот ги прави луѓето поотпорни на болка, покажало истражувањето на Калифорнискиот универзитет. Студијата вклучила 25 волонтери кои последните 6 месеци биле во среќна врска. Се утврдило дека држењето на партнерот за рака, па дури и само гледањето на партнерот на слика, ја намалило нивната реакција на физичка болка. Ефектот не бил ист во случај кога волонтерите држале за рака некое непознато лице или стискале топче против стрес. Студијата става посебен акцент на важноста на социјалните односи, а незините резултати би можеле да бидат од големо значење за жените при породување, бидејќи присуството на таткото или на некоја друга блиска личност во родилиштето би можело позитивно да влие на намалување на болката кај родилката. Истражувањето исто така објаснува и зошто мајката може да даде моментална утеха на детето со едноставен бакнеш на болното место. Поучени од резултатите на студијата, се препорачува секогаш кога ќе почувствувате болка, ако сте во можност, фатите го својот партнер за рака, затоа што на тој начин може многу да се помогнете себе си. Крај, почитувани гледачи, да ве подсетиме дека на нашата имейл адреса alsa.health@alsa.m.tv може да испраќате здравствени теми од ваш интерес и ние ќе говориме токму за нив. Ви посакувам убава и пријатна работна недела. Како и секогаш, бидете во добро здравје. Ние ќе се видиме за 7 дена. До тогаш, довидување.